Во соработка на Центарот за култура и Локомоушен, пред бителската публика беше прикажан перформансот во потрага по подобар, во изведба на изведувачката група од Каен, Франција, чии членови работат со слика, звук и текст, и секоја изведба на истоименет перформанс е единствена и специфична за локацијата во која се поставува. Нивниот актуелен проект се базира на идејата за еден вид дневник во развој. Тие го напуштаат својот роден град и патуваат заедно кон местото во кое настапуваат. The specificity of this performance is that we create it on the road. And so we leave our homes. Специфичноста на овој перформанс е што ние го создаваме за време на патувањето. Сликаме, создаваме звук, снимаме видео и се што луѓето ќе видат во перформансот за прв пат е презентирано. Посебно е создавано за местото каде одиме и представува еден вид на наш поглед за местата во кои одиме. Луѓето се доста љубезни овде, ни излегува во пресред, не запознаваа со многу работи. Го започнахме овој проект бидејќи се прашувавме како е да се создаде патувачки дневник и како нашите три дневници може да се спојат во По патот снимаат видео, пишуваат текстови и музика. По пристигнувањето на некое место, тие ја креираат финалната форма, користејќи ги собраните материјали од патувањето, нудејќи можна перспектива на нашиот свет денес.